Добар ден, 16.30 часот го следите првиот дневник на регионалната телевизија О2. Се подобрува инфраструктурата во Дајан. Од 2002 година наваму, буџетот на Фондот за здравствено осигурување е зголемен за 100%, информира директорот на Фондот Сашо Стефановски. Македонските институции успешно се справуваат со мигрантската и бегалската криза, изјави председателот Ѓорги Иванов. Годинава светскиот ден на слатките води се одбележува во знак на водата и работните места. Повторно хуманитарна акција на Охридскиот Синџир Маркет и Тамаро. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваше информативната редакција на О2 денес, покрај НИФ и изборна вести од светот и спортот. Останете со О2, почитувани гледачи, започнуваме со најавите за трите топ настани денес. Пуштени во употреба асфалтираните улици во населба Дајан. 22. март, светски ден на слатките води. Годинава се одбележува во знак на водата и работните места. Брисел, мета на терористички напад. Паника. Нападите не се насочени само кон Брисел, туку кон Европа. Со свечена пригода, денес градоначалникот Никола Бакрачевски ги стави во употреба целосно реконструираните и асфалтирани улици Мича Гилич, Сатеска и Трајче Трајчески. Реконструкцијата опфат изградба на нов систем за одведување на атмосферски води со колекторот и испусна градба. Ваков систем за прв пат е поставен во овој дел, а неговото непостоење предходно беше главна причина што при поголеми врнежи од дожд се поплавува улиците и околните куќи. Сега тој проблем е надминат. Атмосферската канализација е во вкупна должина од 1287 метри. Неколку улици во населбата Дајан добија нов современ изглед. Населбата Воска Дајан стојат високо на приоритетите на стратегијата за развој на општина Охрид. Посебно ова место каде долги години жителите имаат проблем со поплави. Од тие причини направивме комплетна проектна документација за изградба на систем за одведување на атмосферски води кој што во текот на минатата и почетокот на оваа година успеавме да го реализираме, истакна Никола Бакрачевски, градоначалник на Охрид. Во вкупна должина од 1300 метри, од кои 1004 метри се токму во оваа населба тука, помеѓу улиците Сатеска, Мича Гилич и Трајче Трајчески и споредните улички кои ги спојуваат. И на задоволство пред се на граѓаните, односно на локалното население тука, меѓутоа и на вработените во локалната самоуправа и нас како менеджерски тим. Бакрачевски вели дека денес оваа населба има еден сосема поинаков изглед за разлика од тоа како изгледаше предходно. Проблемот на жителите е конечно решен и граѓаните повеќе нема да се среќаваат со деценискиот проблем со поплавувањето кој што го имаа во минатите години. После 30 години се направи нешто убаво овде. Доста куќи и згради беа поплавени. Сега веќе тие, мислам, проблеми се завршени. И се надевам дека и понатака ќе имат градби, дека нема да се застани на ова и ќе продолжи, мислам, со убави работи да се да има новитети, плажите да се средат и така. Вкупната вредност на инвестицијата изнесува околу 16 милиони денари, од кои 6,5 милиони денари за асфалтирање и реконструкција на тротоарите и уште над 9,5 милиони денари за изградба на систем за одведување на атмосферски води. Општина Охрид во престојниот период ќе реализира бројни проекти кои се од особено значење за населението како и за развој на туризмот во градот. Денови веќе се пушти во употреба локалниот пат Охрид-Велестово, пошто следува и пуштање во употреба на делницата од Вапила до Ливоишта, изградба на најсовремена пешачка зона, шеталишта, плоштади, велосипедски патеки, патна инфраструктура и уште многу други проекти. Патна инфраструктура, рекреативни зони, шеталишта, велосипедски патеки, плоштади се само дел од проектите на Општина Охрид за престојната 2016 година. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски истакна дека навистина е голем списокот на проекти кои ќе бидат следни после пуштањето во употреба на реконструираните улици во населба Дајан. Ке се пушта во употреба и локалниот пат од Охрид до Велестово, приградска населба која представува гордост на туризмот во Охрид.
за која сметавме дека навистина е од несомнено значење уредената патна инфраструктура до ова село, за која што ево после 3 години успеавме да собереме средства и да го реализираме овој мощен значаен проект, така да во четврток веќе е најавено свечено пуштање во употреба на овој патен правец од Охрид кон населбата Велесто или селото Велесто, како сакате. Веднаш после тоа ќе се пушти во употреба дел од патниот правец Косел-Ливоишта, односно делницата помеѓу Вапила и Ливоишта, а деновиве треба да започнат и градежните активности за изградба на локалниот пат Рача-Кромидишта, што е од особено значење на жителите кои живеат во таа населба. Ке се изгради најсовремената пешачка зона од каналот Студенчишта до Хотел Парк. Би требало да почнеме со изградба на исто таква, нова таква пешачка и рекреативна зона помеѓу каналот, односно мостот кај каналот Студенчишта и Билјанин извори, која што ќе биде мощна атрактивна зона, која што предпоставувам дека во иднина ќе биде една од гордоста на Охријани. Еден од најголемите проекти на Општина Охрид е реконструкцијата на градскиот кеј, за кој веќе е обезбедена финансиската конструкција за кејот, кој што ќе представува фундаментално дело за изгледот на центарот во Охрид, со оглед на тоа што моменталната состојба на кејот е многу лоша. Со зголемувањето на бројот на вработени лица, соодветно расте и буџетот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Од 2002 година наваму, буџетот на Фондот е зголемен за 100%, информира првиот човек на Фондот, Сашо Стефановски. Според Стефановски, овој позитивен тренд ќе продолжи и во иднина, зашто силен е фокусот на владата за привлекување странски инвестиции и отворање нови работни места. Со зголемувањето на бројот на вработени лица соодветно расте и буџетот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Буџетот за здравствено осигурување од 2002 година до 2016-та е зголемен за 100%. Назад во 2002-та буџетот на Фондот бил 12 милиарди денари, а сега е 25,4 милиарди денари, информира првиот човек на Фондот за здравствено осигурување на Македонија Сашо Стефановски и појаснува дека овој растечки тренд се должи на вложувањето на владата во отворање нови работни места. Инаку владата информираше дека во последните 10 години се реализирани 150.000 нови вработувања. Со самото тоа, тоа се повеќе бруто плати кои што се исплаќаат во држава, тоа се повеќе средства кои што се издвојуваат по основ на данокот за здравствено осигурување, кои што влегуваат во Фондот за здравствено осигурување. И ние тие пари повторно ги враќаме на нашите осигуреници за здравствени услуги. Што е еден затворен круг кој што функционира добро. Колку повеќе расте бројот на вработување во држава, толку повеќе ќе се зголемува и буџетот на Фондот за здравство. Стефановски вели дека во Македонија здравственото осигурување е 7,3% од бруто платата, што е трет најмал процент во рамки на Европа, а ги добиваат сите услуги без ограничување. За споредба Словенија и Хрватска, стапката на данок кој што плаќа хрватскиот или словенскиот граѓанин е 14,4 или 15%. Значи, во услови на трет најмал издаток во Европа за здравствено осигурување, расте буџетот на Фондот за здравствено осигурување, затоа што расте бројот на вработени лица во Република Македонија. Според Стефановски, овој позитивен тренд ќе продолжи и во иднина, зашто силен е фокусот на владата за привлекување странски инвестиции и отворање нови работни места. Македонските институции покажаа резултати во справувањето со мигрантската и бегалската криза, изјави председателот Ѓорѓе Иванов при посетата на Агенцијата за разузнавање. Тој предупреди на зголемена соработка и размена на информации меѓу безбедносните служби, бидејќи тероризмот е глобална закана. Бомбашките напади во Брисел се опомена дека тероризмот не познава граници и дека ниту една држава не е имуна, оцени председателот Иванов при посета на Агенцијата за разузнавање. Тој вели дека се потребни поактивна соработка и размена на информации меѓу безбедносните служби. На средбата со директорот и тимот на Агенцијата, вклучен во активностите за справување со бегалската криза, било констатирано дека надлежните служби со превентивните мерки одговорили
одговориле на предизвиците, со цел кризата да не се рефлектира врз безбедноста. Шефот на државава потенцира дека Македонија мора да има пристап до базата на податоци на Frontex, имајќи го предвид фактот дека земјава беше дел од балканската рута на бегалците. Иванов предупреди дека мора да се контролираат лицата што се регрутираат за боиштата на Блискиот Исток. Ние го потенциравме безбедносниот аспект на кризата, затоа што меѓу тие бегалци ги имаме и повратниците од боиштата во Сирија. Граѓаните треба да бидат спокојни, затоа што со сите ризици што постоја до сега, нашите институции во соработка со нивните партнерски служби спречуваа. Многу од тие настани во идно време ќе се знаат кога атмосферата ќе биде поинаква, потенцираше председателот Иванов. За сите информации поврзани со безбедноста на македонските граѓани кои во моментот се наоѓаат во Белгија, од Министерството за надворешни работи на Република Македонија апелираат да се контактира македонската амбасада во Брисел и Министерството за надворешни работи на Република Македонија. Лице за контакт е Владо Дамјанов, а овие се телефонските броеви на кои што граѓаните можат да ги добијат сите информации поврзани со безбедноста на македонските граѓани кои во моментов се наоѓаат во Белгија. Бројот на Министерството за надворешни работи на Македонија е 02-311-5266. За македонските граѓани кои се во Белгија, информации на телефон 1771, а за оние кои сакаат однадвор да добијат информации, можат да се обратат на телефонот 00327815171. Министерството за надворешни работи изразува длабоко сочувство за семејствата на сите загинати и повредени во терористичките напади во Белгија и најостро ги осудува овие напади во кои неколкумина граѓани се загинати и повредени. За сега нема информации дека македонски државјани биле дел од немилите настани во белгиската престолнина. Годинава светскиот ден на сладките води се одбележува во знак на водата и работните места. Овој контекст треба да се свати сериозно, зашто квалитетната вода ги засега сите елементи на економијата, на обезбедување работни места и на туризмот како економска гранка, истакнува Дејан Пановски, представник од Министерството за животна средина и просторно планирање и македонски представник на билатералниот секретаријат. Денес се одбележува светскиот ден на сладките води, а овогодинешното мото е во знак на водата и работните места. Овој контекст треба да се свати сериозно, зашто квалитетната вода ги засега сите елементи на економијата, на обезбедувањето работни места и на туризмот како економска гранка, истакнува Дејан Пановски, представник од Министерството за животна средина и просторно планирање и македонски представник во билатералниот секретаријат. Во сите овие сектори набројани, дали се работи за здравство, дали се работи за прочистување, значи, на водите, за водоснабдување, дали се работи за земјоделие и ни за други сегменти од аспект на рибарство, од аспект на туризам, секако дека секој од тие од сегменти обезбедува работни места кои што зависат од точно од квалитетот на водата, па затоа веројатно пораката е силна оваа година. Водата и како капацитет и како квалитет е важна и за развојот на економијата во светот, дополнува Пановски. Во однос на заштитата на Охридското езеро, тој вели тоа е континуиран процес, зашто еколошката борба за заштита на езерата и природните ресурси ќе биде вечна. Ние имаме напредок во некои од сегментите, во некои од сегментите се уште треба да работиме, нормално заедно, затоа што не се уште исполнети сите оние елементи и услови кои што треба за квалитетна заштита и пред се управување на еден ваков басен. И секако веќе точно ги знаеме сите позитивни работи кои што години веќе имаме спроведено, но и сите оние работи кои што не би ги рекол грешки, меѓутоа се послаби во однос на управувањето. Одбележувањето на светскиот ден на водата во Македонија се организира по 9-ти пат со цел да се подигне свеста кај општата популација за значењето на водата за здравјето на луѓето.
Охридскиот синџир маркети Тамаро денес во објектот на Тамаро 6 на улицата 7 ноември организираше хуманитарна акција Готвачите и хуманоста со цел да им се помогне на ранливите категории на граѓани од нашиот град. Се приготвуваат 60 оброци, а воедно и од сладкарницата Анабела приготвуваат сладки, кои заедно со оброците ќе бидат доставени до лицата од социјално ранливите категории. Одржана хуманитарна акција Готвачите и хуманоста, Гастромак Асоциацијата на готвачи на Република Македонија и Тамаро маркетите во друштво на вкусот на традицијата на Адриана Алачки одржаа хуманитарна акција Готвачите и хуманоста за помош на оние на кои им е најпотребна. Хуманитарната акција е поддржана од маркетите Тамаро. Тамаро маркетите заедно со вкусот на традицијата денес подготвуваат 60 оброци кои се одвиваат на лице место пред Тамаро маркетот број 6. А во склоп на тоа, значи со сладкарата Анабела, која исто под палката на Тамаро маркетите, донира уште 40 оброци кои одат кај лицата кои што се економски загрозени, односно лица од социјален карактер. Врвните мајстори на вкусот и храната, готвачите кои се членови на Гастромак, приготвуваа јадења во живо пред охриѓани. Токму дел од тој тим денеска ќе готви и ќе подари на луѓето на кои што најповеќе им е потребна храната, заедно со тимот на Тамаро, затоа што знаеме дека многу усти се гладни во денешницата и е без парица и така натаму, затоа ние одлучивме денешниот ден да го посветиме токму на тој настан, да готвиме за сите оние на кои што им е потребна помошта. Сето тоа што го готвеа готвачите од Гастромак заедно со тимот на Тамаро ќе им се подели на социјалните случаи во народната кујна во Охрид. Ние сме тука дојдени на хуманитарен аспект, значи дојдени сме да им помогнеме на тие луѓе што немаат, значи што не можат да приготват што се изнемоштени прво. Ние ќе приготвиме, ние сме дојдени од асоциацијата Гастромак од Скопје. Јас ќе приготвам полнето свинско со моцарела и блитва, поховано со крцкава кора од бадеми. Мислам дека ќе биде добро. Истовремено Тамаро маркетите беа покровители на македонските готвачи на интернационалниот гастро натпревар кој се одржа во Истанбул, Турција. Тамаро маркетите се секогаш расположени за настани од ваков вид со цел да им се помогне на лицата кои се во тешка економска ситуација. Денешниот настан во Охрид покрај готвењето беше збогатен со музика, забава и изненадување за охриѓани. Едно лице го загуби животот во тешката сообраќајна незгода што синоќа во 22 часот и 20 минути се случи на магистралниот пат Охрид-Кичево во близина на населба Горица. Од здобиените повреди на лице место почина 26-годишниот Аднан А од Кичево, додека 26-годишниот АЛ од Кичево се здобил со тешки телесни повреди. Тој итно е префрлен во општата болница во Кичево, а потоа испратен во ургентниот центар Скопје. Сообраќајната незгода се случила кога сега починатиот по магистралниот пат во правец Охрид-Кичево управувал патничко моторно возило Opel Vectra со кичевски регистарски таблици. Тој започнал да врши пристигнување на патничко возило Volkswagen Passat, пошто изгубил контрола, преминал на левата страна од патот и излегол надвор од коловозот. Во следниот момент возилото се извртило и со бочниот десен дел удрило во рекламното пано и повторно се извртело. Возачот и сопатникот АЛ испаднале од возилото, кое потоа со задниот лев дел удрил во патничкото возило Поло, кое било паркирано во кругот на блиската бензинска пумпа. На местото на сообраќајната незгода извршен е увид со присуство на јавен обвинител и полициски екипи од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Кичево. По наредба на јавниот обвинител, патничкото возило Opel Vectra е подигнато за понатамошен технички преглед. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело тешка телесна повреда, полициската станица Струга поднесе кривична пријава против тројца стружани. Пријавените кривичното дело го извршиле на 13 март годинава, околу 2 часот во ноќниот клуб Оаза во Струга. Тука пријавениот ЈП упатил заканувачки зборови кон МГ, вработен во полициската станица во Струга,
пошто со рака го фатил во горниот дел од блузата и го истуркал. Напуштајќи го ноќниот клуб, МГ, пред влезот бил сочекан од првопријавениот, кој физички го нападнал, задавајќи му неколку удари со тупаници во пределот на главата. Веднаш потоа, во физичкиот напад, се вклучиле и сега пријавените СК и БС, кои на МГ му нанеле повеќе поединечни удари по целото тело. Тој паднал на асфалтот, но и покрај тоа, пријавените продолжиле со удари со нозе и раце по телото, при што му нанеле тешка телесна повреда, скршеница на коска на рака. Во денешното издание на Дневникот во спортскиот блок ве известуваме за македонската фудбалска репрезентација која од вчера е во Порторош, каде се спрема за утрешниот пријателски надпревар со Словенија, кој е закажан за 18 часот на стадионот Бонифико во Копер. Во одвај за деветте надпревари одиграни синоќа од најатрактивното кошаркарско друштво НБА Лигата, каде Шарлот го направи најголемото изненадување совладувајќи екипата на Сан Антонио. Македонскиот селектор Игор Ангеловски е задоволен од условите кои националниот тим ги има за работа на подготовките во Порторош пред утрешниот пријателски надпревар со Словенија. Тој исто така наведе дека најважно од се е што има позитивна атмосфера меѓу играчите во очекување на новите репрезентативни предизвици оваа година. Репрезентацијата од вчера е комплетна во базата во Порторош, каде на лице место се собраа најголем дел од повиканите, а од Скопје отпатува само четворица од домашното првенство. Горан Силјановски и Митеца Карски од Работнички, Арменд Алими од Шкендија и Никола Григоров од Вардар. Покрај оптимизмот за добра партија и резултат, причина за позитивниот амбиент е присуството и на Горан Пандев, кој после 2,5-годишна пауза им се врати на репрезентативните обврски. Враќањето на Пандев е од огромно значење за репрезентацијата и како значајна фигура од македонскиот фудбал, тој во многу аспекти носи позитивни вибрации во селекцијата. Мечот со Словенија е закажан за утре по планне на стадионот Бонифико во Копер со почеток од 18 часот, а во него националниот тим ќе влезе после два одработени тренинзи. Денес во регионов сончево и топло време. Вистинска пролет, но метеоролозите предвидуваат дека од утре под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса од Медитеранот, времето ќе биде променливо облачно и релативно топло со повремени врнежи од дожд. Во продолжение да ги погледнеме температурите од секоја општина поединечно во регионов на О2 Метео. Почитувани на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете на оваа фреквенција и имајте пријатно попладне.